Денис Кадълчево е домакин на подпишването на един меморандум за съработка в полето на културата между 9 общини от Източна Македония. Значи овој меморандум ќе представува една формална основа по која общините, сите активни чинители на полето на културата, тоа се центрите за култура, сдруженијата на граѓани и самите общини, ќе преземат обврски и одговорности по основа на тој меморандум, по кој што ќе треба да постапуваат во наредните неколку години. Значи истиот ќе представува една значајна основа за продолжување и на така веќе богатата соработка на полето на културата која ќе имаат общините и другите чинители во полето на културата. Почитувани колеги градоначалници, почитувани директори на центрите за култура, почитувани гости, почитувани сограѓани и представници на медиумите. Посебна чест ми е денеска да ви поздравам, да ви посакам добре дојде во Општина Делчево. Значи, после неколку месечен труд и организација, би сакал прво да им честитам на иницијаторите за подпишувањето на овој меморандум, што ете после, како што реков, неколку месечен труд и залагање, конечно, веќе постечката соработка која што ја имаме помеѓу центрите за култура, општините, другите чинители во областта на културата, еве денеска ќе можеме и формално да го официализираме. Се надевам дека овој меморандум за соработка ќе биде една одлична основа во иднина таа соработка да биде уште продлабочена, значи меѓуопштинската соработка во поглед на полето на културата да ја збогатиме. Се разбер, овој меморандум за соработка содржи одредени обврски на кои што сите како подписници на овој меморандум ќе треба се придржуваме, ако сакаме на вистина овој меморандум да заживее на дел. На крајот би сакал само уште да ви посакам успешна работа и да ви посакам пријатен престој во Делчево. Благодарам. Почитувани градоначалници, почитувани колеги, драги домаќини. Прекрасно е чувството кога една замисла ќе прерасне во иницијатива, а таа ќе се претвори во реализација. Особено ми е драго и тоа што 100% е прифатена оваа иницијатива од сите 9 општини, нешто што не можевме да го предвидиме и во најоптимистичките прогнози. Но за да прерасне замислата во иницијатива, секако треба да се има поддршка од првите луѓе во општините. Јас ја користам оваа прилика јавно да им заблагодарам на сите градоначалници за тоа што стоеја за секоја добра идеја, несебично ја поддржуваат и помагаат, зошто без ваша поддршка оваа идеја ќе останеше само тоа идеја и ништо друго. Но да почнеме поред. Почитуваните колеги знаат, но најкратко да ве запознаеме и вас, почитувани градоначалници, низ кои фази поминавме, за да дојдеме до подпишување на еден ваков меморандум за соработка. На 26 октомври ги поканивме во пробишти представниците од општините задолжени за културата и директорите на домовите на култура и центрите за култура од општините Крива Паланка, Кратово, Свети Николе, Штип, Кочани, Виница, Македонска Каменица, Делчево и секако општината домаќин Пробишти, на една средба на која им ја кажавме нашата идеја, која како прво беше можност да се запознаеме меѓу себе, да си ги размениме контактите и секако главната цел да воспоставиме меѓуопштинска соработка во областта на културата, прва од ваков вид во Република Македонија. Представниците од Обштината, кои се одговорни за културата од причина што оваа соработка е исклучила активност на Обштината, а директорите на домовите на култура и центрите за култура како реализатори на културните активности.
Морам да кажам дека од страна на почитуваните колеги и на директорите не идовме на едно големо и позитивно одобрување. Одовде произлегува неколку заклучоци, односно сите представници од обштините добија задача да ги известат градоначалниците за една ваква идеја и да бараат дозвола за да бидат дел од една ваква иницијатива. Од причина што пред крајот на годината се креираат и обштинските програми за наредната година, во програмите за култура да стават ставка, меѓуопштинска соработка и истата да биде буџетирана со одредени парични средства. И во меѓусебна размена преку нашите имейл адреси да си ги размениме програмите, со што на некој начин ќе се запознаеме од прилика какви културни настани и активности има секоја општина. Сите општини спроведоа делот за клучоците, а само неколку општини си ги размениа програмите. Целосна размена немаше најверојатно од причина што во некои општини се уште не беа донесени програмите од страна на советите на општините. Следната средба беше закажана за во Штип на 29 ноември, при што ја користам оваа прилика да им се заблагодарам на колегите од Штип за добро организираната средба, а исто така да ве поздравам од името на колегите од Штип затоа што на пат кон на Делчево се јавија, не се во можност да дојдат, ве поздравуваат и стојат за целата оваа иницијатива, значи за подпишувањето на овој меморандум. На овој состанок веќе беа понудени програмите на обштините, а како главен заклучок произлезе подпишување на меморандум за соработка во областта на културата и што треба да содржи овој меморандум. Почитуваните колеги од Делчево се понудија, а од сите присутни беше прифатено следната средба, воедно средбата на која почитуваните градоначалници ќе го официализираат почетокот на соработката во областта на културата, односно ќе го подпишат меморандумот за соработка во областта на културата да биде во Делчево. И уште еднаш ќе кажам, можете ми е драго што сите девет општини ја прифатија оваа иницијатива, иако сите не се тука на оваа свечена пригода за да го подпишат овој меморандум, одсутните три општини дополнително ќе градоначалниците на тие три општини ќе го подпишат. На крајот, за јавноста да појаснам што значи тоа меѓуопштинска соработка во областта на културата. Секоја општина се обврзува одредени културни настани, музички групи, фолклорни ансамбли, драми, балети, односно музички настани, а најмалку два да понуди на секоја од останатите 8 општини. На тој начин во секоја од општините, подписнички на меморандумот, културните настани ќе се збогатат за најмалку 16 нови настани. Не треба да зборувам што тоа ќе значи за граѓаните на сите тие општини, односно ќе има многу побогата културна подобра, особено во летниот период. Оваа меѓуопштинска соработка ќе прерасне во едно регионално тело од областта на културата, кое во организирана форма ќе настапува до одредени релевантни институции во државата, со многу поголеми аргументи, представувајќи над 200.000 граѓани, а воедно и ќе биде пример за тоа како еден регион на самоиницијативен начин се поврзува и меѓу себе соработува. Исто така, во една ваква организирана форма, многу полесно ќе можеме да дојдеме до средствата од европските фондови преку проектот преку гранична соработка. Почитувани, на самиот крај, од срце ни посакувам успешна соработка и се надевам дека како што за само месец и половина се собравме, се запознавме, се организиравме и веќе го реализираме подпишувањето на меморандумот за соработка во областта на културата, така експедитивно ќе комуницираме и ќе соработуваме, а се во интерес на нашите сограѓани. Нека оваа соработка трае долги години и нека биде еден позитивен пример по кој се надевам дека ќе појдат и други региони во државата, а во некое догледно време да направиме и една меѓурегионална соработка. Благодарам. Дозволете ми во моје име, како домакин, како човек кој е задолжен за културата во општина Делчево, да ја поздравам вас, градоначалниците, директорите на домовите и центрите за култура и моите колеги од обштините, кои што исто така се задолжени за делот на културните настани во секој во својата општина. Значи, предвидено е по програмата да го прочитаме меморандумот, зашто мислам дека нема многу голяма поента да го читаме. Најважно е за целиот меморандум да кажеме три од заклучоците кои што ги донесохме ние како координативно тело на претходните средби, значи.
Првиот заклучок ни беше сите во своите буџети, односно во своите програми да ги вградиме овие средства кои што ги предвидуваме за следната 2012 година и ставката меѓуопштинска соработка во делот на културата и културната размена. Вториот заклучок ни беше по подолга дискусија дека сите општини кои што нудат културни настани ќе треба да ја направат програмата и да ја понудат истата и да избуџетираат средства за транспорт на културните уметници, односно ансамбли или друштво, во зависност од тоа за што се работи, за каков културен настан, а општината домакин која ќе биде корисник на настанот, покри тоа што ќе треба да биде добар домакин и да ги прими на време гостите, да ги обезбеди условите за културниот настан кој што ги организира, ќе треба да обезбеди значи и храна за учесниците. И третата работа, значи која што е можеби и најважна да ја спомнеме во овој момент е дека овој меморандум и координативното тело е отворено за соработка и за другите општини кои што денес не се подписници, а што се наоѓаат во нашиот регион. Значи се работи за општините Пехчево, Берово, Карбинци, Зрновци и другите помали општини од можам да кажам од источниот дел на Македонија. И тој позитивен пример што се случува во областта на културата во нашиот регион, значи да го следат и другите општини од другите региони, а исто така ние да го примениме и во другите полиња на соработка, значи не само во културата, тоа нека биде само еден почеток. Сега мислам дека можеме да ги поделиме меморандумите и да преидеме кон нивно подпишување. Thank you.